Dun, dun. Willkommen to the neue Podcast. Dun, dun, di, da. Нито 2. Со ехо малку. Леле, и таму, и ќе речиме, "Thank you, we are Macedonia." И тие ќе вика таму, "Yeah!" И 10 години со ред. Тепање, леле, тепање. Готово. Овие од Белгија да се откаже. И тоа ќе биде врв, врв, врв во кариерата. Тоа ќе нема појако од тоа веќе. Тоа ќе биде најјакото. И после? И после ништо. Ништо. После ќе местиме слагалици од по 50.000 делчиња по дома. Или сервис за ручавање. За ручавање. Ќе поправаме. Колку добро прашање отвори, братучед, браво. Заш бе сервисон се викат за ручавање? За ручавање. Кој тоа ручават дома? На пример, да се јавиш во, не знам, 4 без 15, и да му речиш: "Ало, Михаела, шо праите, сонце?" "Ево, ево, баш сега седнавме да ручаваме." Да ручаваме. Кој вика така е во речникот на македонскиот јазик? Добро, се, ако имаш, на пример, расипана шарска и го ваѓаш сервисов за ручавање. Расипана шарска. Пример, кашкавалов не легнал, сега не знам, не може да се склопе. Симбиоза помеѓу кашкавалот и... Има поезија само, да, ме и сега треба да ја сервисираш. Се делеа, ако први брачеди. Се делеа. Кашкавалов рече: "Не, не, меги настрана." Втор празен, ко празен Ко празен час. Ко празен час и горниов дел изгорен. Прв час слободен. Да, да. И сервис за ручавање да ја исервисираш убо шарскава и да им ја однесиш, на пример, така сервисирана. Ама зошто е за ручавање? Заш не е, на пример, за ручање? Ручање си е, си ручаш и за тоа е сервисов. Сервисов е, заш јас ручам и кој ќе ручам сакам да ми е преубо, и за да ми е преубо, јас ручам и тоа е сервисов, и зато сервисов е за ручање. Ама овие не ручат по дома, не, тие се хај клас, разбираш? Тие ручавет. Нема сервис за, не, по е сервис за хауби. А жена ми ме убедвеше дека се викало сервис за наручавање. Заш ти кој ќе ручаш, сакаш да се наручаш. Има логика. А и кој ќе ручаваш, кој ќе ручаваш, кој ќе ручаваш исто. Друго е. Сакаш да се наручаваш. Така да, за наручавање. Молим те, наручи ми нешто. Е, гледаш, од ручање, ручавање. За клецање како е? Клецавање. Да. Да. Кревет за клецавање. Клецавање. Не е за клецање, зашто е за селјаци. Одет се клецет, ко некои селјаци ондека. Ова е за клецавање. За клецавање. Или за наклецавање. За, да. Тоа е малку кој ќе го подјебаваш некого. Што правиш? Го наклецавам.